Ранонеолитската населба Урниче кај Костурино е портата на неолитизацијата во Централен Балкан. Иако првично претпоставките биле дека станува збор за среден неолит, сепак минатогодишните истражувања ја поместија временската граница. Каде што беше истражен уште еден објект, значи 2018 започна истражувањата таму, мислевме дека се работи за среден неолит, меѓутоа веќе нема сомнение, се работи за ран неолит. Мислам дека ова е еден од најстарите локалитети во Југоисточна Македонија, кој што ни пружи еден нов поглед, една нова визура на тоа како се одвива процесот на неолитизација во Македонија. И сметам дека во понатамошните активности овој локалитет практично ќе биде дел од она општа слика на неолитизацијата не само на Балканот, туку и на Европа. Населбата, која се наоѓа на мало издигнување и е кружно поставена, екзистирала во 6000-тата година пред нашата ера. Денешна Грција, неколку стотици години потоа се населиле и овде и продолжиле понатаму кон Штипската котлина, кон Скопската котлина и натаму кон север. И меѓу другото ги формирале првите култури, првите ранонеолитски култури на Балканот практично, така. Интересно е што објектот страдал некаде кон крајот на шестиот милениум во некои судири и конфликти, дали меѓуплеменски, дали инвазија на некои популации кои дошле. Всушност, има неколку фази во развојот на населбата, а една од тие фази покажува дека по едно долго живеење на овој локалитет дошло до одредени судири, пошто самиот објект е затворен, а на негово место, поточно во југозападниот дел, се ископани вкупно седум јами, кои покажуваат дека се од подоцнежниот период на неолитот, вели археологот Рујак.